Почитувани гледачи, добро вечер. Како што не најавија веќе веднаш по дневникот, уште едно ново издание на емисијата Нов ден, во која што ние се обидуваме да ве анимираме со интересни содржини, со здравје на мени, кое што со помош на нашата нутриционистка се обидува да внесе нови навики во вашата исхрана. Со Јован Калановски и мотиваторот се разбира со гостинот во студио, кој што ќе ви го откриеме малку подоцна, и со урбаниот сонувач, кој што секогаш се труди да ви открие некакви нови дестинации, некои нови начини на живење. Меѓутоа, најпрво да започнеме со здравјето на мени. Дали знаете што е тоа бунгур? Бунгурот спаѓа меѓу нездравите намирници кои треба што почесто да се конзумираат и да ги имате на вашата трпеза. Од бунгур, например, се прави многу вкусна и пред се здрава салата. А како тоа ќе го направите и нешто повеќе за хранливата вредност на бунгурот, се разбира како и секогаш, ќе дознаеме од нашата нутриционистка Весна. Добар ден, почитувани гледачи. Минатата недела направивме еден рецепт, се надевам дека сте задоволни од тоа што ви го кажував и од тоа што ви го предложив. Па имавте еден многу добар оброк. И овај пат ќе ви предложам една намирница која е многу посакувана нутритивно да ве надополни во сите тие борби и временски предизвици. Интегралните житарки секако е нешто што морате да го имате, особено во зимскиот период. Овај пат се определив за бунгурот. Кога ќе кажам бунгур, на многу мина може би ќе му звучи непознато, а тоа е всушност пченицата, тоа е варена, тоа изгледа вака. Можете да ја купите во оваа форма, ова е веќе полуготов производ. Тоа се зрната од пченицата кои се варени или парени, потоа се сушени и кршени. Тоа вие пченицата веќе полуварена и вие само треба да ја потопите во вода, во врела вода, или пак да ја одварите околу 20 минути. Ако сакате да е без варење, можете со врела зовриена вода да го потопите бунгурот во однос 2,5 чаши шолји на вода со една шолја бунгур и 20 минути тоа ќе остои и самиот бунгур ќе набаври. Тоа е веќе готово за да можете вие да комбинирате. Бунгурот има во себе, односно пченицата, како интегрална житарка, особено е богата со витамините од Б групата. Витамините од Б групата се едни од основните кои се многу потребни за да го надополнат вашиот одбранен систем. Не само што ќе го надополнат вашиот одбранен систем, туку и метаболизмот, ќе имате многу добар метаболизам. А секако, тие две работи се условуваат една со друга, така да морате вие да действувајќи на едната, подобрувајќи го вашиот метаболизам, го подобрувате и го зацврствувате вашиот одбранбен систем. Овој пат, бидејќи тоа е веќе готово, ево ние овдека го имаме веќе обарено бунгурот, тоа е готов за правење на разни комбинации. Бунгурот е многу добар и многу една благородна житарка, која производна житарка, која може да се употреби во секаква варијанта. Можете за појадок, можете за ручек, можете и за вечера во некои комбинации од салата. Овај пат јас ќе ви предложам една блага варијанта и две солени. Во солената најнапред ова како особено ви го препорачувам како појадок, затоа што многу брзо и многу добро ќе ве држи сити, така да ќе можете вие многу подолго време вашиот метаболизам да работи, вашиот организам е подмирен и вие во исто време си ги извршувате своите работни обврски, не мислејќи и не чувствувајќи глад. Во еден сат ставаме бунгур, набабрем бунгур, потоа
потоа му додаваме сирење дробено сирење, малце сусам, малце кетчап и малку лукче. Тоа сето ќе го измешате и тоа ви еден многу добар солен појадок. Ако сакате па блага варијанта, ништо полесно тоа, кога ви е готов бунгурот, во еден сат само ќе ставите од бунгурот, потоа малце суво грозје, мојот предлог е суво грозје, бидејќи тој бунгурот многу убаво се поднесува и со сувата смоква и сувото грозје. Сувото грозје е особено затоа што има многу антиоксиданси во себе. Потоа ќе му ставите сусам и ако таа благост од сувото грозје не ви е доволна, тоа што можете да ставите малку мед. Мојот предлог е мед, бидејќи медот е секако сам за себе како лек, па подобро е мед да ставите отколку кафеав шекер или за белиот шекер, јас секако знаете дека и досега многу пати ви кажував дека белиот шекер и сите бели наменици не е посакувано да ги употребувате. Тие во себе не содржат нешто вредно за да можете да искористите однесот вашето тело, вашиот организам да го искористи тоа. Потоа можеме да направиме и една убава салата. Салатата, рекуме, бунгурот ви е готов и само почнувате да комбинирате. Ставате бунгур, потоа ставате дома, сечкан кромид, сечкано лукче, малку сечкан макдонос, прстопат сол, потоа малку црн бибер, маслиново масло и малку јаболков оцет. Тоа сето ќе го измешате и ќе го оставите малку да се спојат сите тие вкусови околу 5 до 10 минути и веќе имате една многу убава салата. Па не знам кој би посакувал нешто поубаво од тоа, кога и вкусот и нутритивната побарувачка на вашиот организам ќе бидат задоволени. Ништо поубаво од тоа, тоа ви е една прекрасна добитна комбинација. Да напоменам, кога ќе правите блага варијанта, треба малце да ги оставите и сувото грозје со бунгурот, со сусамот и со медот, ако ставате мед, да ги оставате 5 до 10 минути, за да можат да набавре и сувото грозје, а исто така да се спојат сите вкусови.
Ете, почитувани гледачи, денеска се запознавме со нешто ново. Ви го представи Бунгурот. Јас мојата фантазија си ја пуштив на својата желба и ги пуштив крилата да си прави комбинации. Па денеска ви предложив две солени и една блага варијанта. Бунгурот, значи, можете да го имате за секакова, на секој можен начин, дали за појадок, или за ручек, или за вечера, или за било каква комбинација. Ве молам да, ако имате малце скептично со вас, отфрлете ја. Пробајте, обидете се да направите барем нешто, ако не друго, направете го за појадок. Навистина, многу ќе ви дојде добро во одржувањето на вашата ситост и на вашата нутритивна потреба. Бидејќи имаме вообичаено, сега ви представуваме по еден сок во секоја емисија. Овај пат тоа е сокот од морков, целер, лукче и македан. Тоа е еден сок, така јас често го нарекувам сок за подмладување, бидејќи богат, нутритивно многу богат, антиоксиданси, витамини, минерали во свежа, вистинска, оригинална форма. Ве молам, барем обидете се по еден сок во ден да пиете. Благодарам, до следното видување. Во денешниот мотиватор, темата е активирање на мускулите на долните екстремитети. Кинезитерапевтот и наш соработник Јован Калановски ќе ви каже како се прави тоа. Да погледнеме сите заедно. Почитувани во ова издание на емисијата Нов ден, ќе се фокусираме на една конкретна група на мускули во човечкото тело. Долните екстремитети, кај секоја индивидува, се мускули кои што може би се најмногу оптеретени во текот на денот во сите оние физички активности кои што вие ги правите во текот на едно денонокие. Зошто овие мускули и нивното тренирање е толку важно, ќе ни каже нашиот стручен соработник, кинезитерапевтот Јован Калановски. Јован, зошто мускулите на долните екстремитети пред се се толку важна група на мускули? Веќе имаме спомнато во некои нашите претходни емисии дека нозете се тие, баш тие што нас не држат исправени во текот на целиот ден. Нозете по принцип се таа група на мускули кои што ние најмногу ги тормозиме, да кажам. Значи ги уморуваме по секаков тип на работа, дали било исправено, дали сме во седната положба, дали сме активни или па пасивна, тие се уморуваат. Значи, ние им даваме таков третман, да кажам, една таква тортура. За да издржат тие на тој терет, треба да се спремни. Значи, треба да мускулатурата на нозете да ни е доста активна, да ни е доста истренирана, да е доста силна, за да можеме ние општо да функционираме во нашиот работен ден. И како што веќе кажа и ти веќе во најавата, тие се тие што нас не одредува дали ние ќе се чувствуваме уморно, дали ние ќе го издржиме теретот или не. Несомнено се работи за една значајна група на мускули. Што во таа една целосна обработка или целосен третман на мускулите на долните екстремитети би спаѓало ете како вежба? На кои се начини може да се работи на нозете? Скоро во секоја една дисциплина, дали би било тоа некој спорт, дали би било фудбал, кошарка, раковање, дали би било пливање, дали би било карате, или па тоа е некоја дисциплина од тип бодибилдинг, фитнес, или па некоја дисциплина од пилатес, аеробик, йога. Скоро во сите од тие дисциплини нозете се многу често застапени, значи вежбите за нозете се многу често застапени, зашто и тие самите инструктори, самите стручнаци што ги водат тие часови, свесни се дека нозете се многу важни за човекот, значи, за да и покрај тоа, значи, да можеме ние да направиме некои вежби за стомак или за гради или за грб, нозете пак ќе ги активираме и тие се тука присутни, мускулатурата на нозете. Како се тренираат
Значи, во секоја една од овие дисциплина, дисциплини, носите се третираат на нешто сличен начин, да кажам. Вежбите на овите се, да кажеме, 10-15 вежби, некои малку различни, некои малку потешки, некои полесни. И разликата е во тоа што во секоја од овие дисциплини, дали било бодибилдинг или йога или пилатес или фудбал или некој спорт, теретот е различен. Значи, некој може да си дозволи да тренира бодибилдинг, сака да прави силна мускулатура, нозете здрава мускулатура. Некој не може тоа да го да го истрпи, се запишува на фитнес. Тие што не можат на фитнес, бара други дисциплини, аеробик, пилатес и слично. Помладите па ги бараат овие ова мускулатура во спортовите, кошарката, одбојката, ракомет, фудбал, сте тие даваат еден добар тренинг за нозете и секако добро ги развиваат. Така, ние ќе се фокусираме ете во оваа емисија на пилатес вежбите кои што се наменети за нозете. Зошто токму пилатесот е толку добар за мускулатурата на нозете? Доста, ево во нашите часови тука, доста ги форсирам, да кажам, вежбите за нозе. Сите знаеме дека се потребни, затоа доста ги доста и ми се секогаш сите се оплакуваат како дека многу вежбаме нозе или слично. Таа група е, мускули е многу важна за мене и често ги форсираме. Е сега, зашто јас сум одбрал пилатесот. Вежбите за нозе во пилатесот се, можам да кажам, достапни за сите. Значи, тука вежбаме со деца од 7 години до возрастни луѓе до 70 години. Значи, достапни се. Општо самата оваа физиотопка ни дава некоја помош од една страна и тешкотија во друга страна. Значи, од една страна ни помага да ги извежбаме вежбите, од друга страна ни дава некој минимален и убав терет за истите вежби. Значи, можам да кажам, покрај тоа што се извежбуваат вежбите, ги истегнуваме со во пилатесот ние нозете, така да имате еден конкретен убав третман за добра и фина мускулатура која што ќе ги служи, да кажам, која што ќе го издржува теретот на работниот ден и другите активности. Така спомена дека овие вежби може да ги прават, значи, луѓе од најрана возраст па се до највозрастни. Ги спомена и децата, кои што, ете, за жал, значи, се соочуваме во една состојба во која што младината има се поголеми проблеми во однос на искривена, нели, искривувања во нозете, значи, во долните екстремитети особено. Зошто овие вежби, ете, и на кој начин придонесуваат во отстранување на овие состојба? Децата, веќе кажавме во една од претходните емисии, проблемите ги децата се многу големи. Како со што е со нивниот рбет и рбетен столб, истото и со нозете. Значи, тие криви нозе веќе скоро секој второ дете ги има. Сето тоа е заради таа нестабилна мускулатура што тие сами ја имаат. Значи, децата веќе немаат многу активности, мускулатурата не им е физички активна, не им е стабилна и нозете им се малку лабави, да кажам. Значи, нивните движења се лабави, не се фиксирани, не се цврсти, статични и стабилни и често нозете им се искривуваат. Е, сега, работиме со многу и со мали, со 7-8 годишни деца. Ако тие, значи, ги почнеме и ги третираме 8, 9, 10 до 12 годишна возраст некаде, можеме да ги скоригираме лесно. Правиме, јас тука и во детските групи често му давам доста вежби за нозе, чисто само заради тоа да се тие стабилни, убаво да изгледаат, да ги справиме нозете, да не им се криви, секако тука да ги смириме малку родителите кои што постојано се загрижени за нивното неправилно одење, нивното неправилно држење и слично. Со своите 17 години ова успешна и талентирана млада дама од нашиот град веќе може да се пофали со една Свети Климентова повелба и со безброј многу други освоени награди, признанија, секаде каде што учествувала и воедно го представувала нашиот прекрасен град и нашата држава. Вечерва, во следните минути, во нов ден, еден убав разговор, интервју со нашата драга сограѓанка Миланка Новеска.
Добро вечер, Миланка, и добре дојде во нов ден. Добро вечер, добре ве најдов. Задоволство ми е што те имаме во студиото. Ние веќе неколку пати се договаравме веднаш по доделувањето нели на тоа значено признание за тебе нели Свети Климентовата повелба да го направиме разговоров, меѓутоа ете токму сега се случи. Се надевам дека ете убаво се чувствуваш во твојот Охрид. Да, нормално. Најубаво е кога си дома, нели? Така, и се разбира во студиото на ТВМ после колку време, Миланка? Не знам, после многу години, но секако и моите почетоци се поврзани со ТВМ и вашата телевизија, така што многу ми е драго што повторно сум тука со вас. Може ли да се присетиме малку на тоа некое прво присуство на нашата телевизија? Може ли вака да го навратиме тој филм? Се сеќавам, бев многу малечка, може би околу, не знам, 4-5 годинки или малку поголема од тоа, но се сеќавам дека обожавав да танцувам, да играм во вашите емисии. Така, со тоа и почна приказката така патот на успехот на Миланка. Меѓутоа, да зборуваме најнапред за Свети Климентовата повелба. Што значи таа за тебе? Какво беше чувството? И ако може да ни кажеш нешто повеќе околу тоа, кој те пријави, како се случуваш? Значи, предлози дадоа моите училишта за јас да бидам кандидирана за номинација за таа награда. Многу сум исполнета со таа награда, благодарна сум многу на сите кои што помогнаа за тоа да го достигнам. Благодарна сум на мојот град, кој што од секогаш ме поддржувал и бил тука за мене кога и да ми требал. Така што, не знам, чувството е навистина преубаво кога трудот и работата се исплаќа и имаш признание со кое што можеш да се гордееш. На 19. ноември минатата година се случи големиот концерт за филмска музика во Македонската опера и балет, каде што Миланка настапи како солист. Како беше тоа доживување за тебе, Миланка? Морам да кажам дека прекрасно е чувството да се настапи во нашата македонска опера и балет како солист. Како прво дека е наша, нели, македонска, так. Како друго, нормално голема е сцената, големо е задоволството и чувството кога излегуваш и настапуваш пред толку луѓе, покажуваш што знаеш и нели секако музиката се работи за пренесување на емоции и задоволство на самата публика. Така што прекрасно беше. Може ли да се каже дека тоа е така најголемиот концерт на кој што си настапувала или не? Сум имала на бројност на сум имала и други исто така, нели кога бев помалечка. И секако сум многу задоволна кога настапувам пред луѓето и им пружам нели музика и задоволство кое што го пружи. На овој концерт конкретно имаше и доби многу пофални зборови од солистите кои што настапува исто така од другите земји, барем јас колку што прочитав. Така. Дали тоа ти беше така и кажано очи во очи или? Да, нормално. Многу е убаво чувството кога соработуваш со некој. Многу е убава поддршката и понатаму нели контактите кои што всушност ги се овозможуваат на тој начин што се запознаваш со луѓе, се шират контакти. Многу би им беше мило што се запознав со тие луѓе, многу драги луѓе кои што секако би соработувала и понатаму со нив. Месецот ноември беше активен нели за тебе, имаше многу збиднувања, многу настапи. Така од 28. и 29. ноември се одржа и меѓународниот надпревар во Кавадарци на камерна музика, така. Таму учествуваше Миланка во составот нели на камерниот состав. Така, настапував со две девојчиња и нели дете кое што не придружуваше на пијано. Така, сите сте ученици нели во така, во ДМБУЦ Илија Николовски Луи, Скопје. Така. Малку повеќе да кажеме сега прво за овај државен, да речам, меѓународен надпревар во Кавадарци, како е организиран,
кој настапува таму, каква е конкуренцијата, ако може така да се каже. Така, значи се пријавуваат и од други држави. Сепак, морам да напоменам дека камерната музика е специфична обврска и работа, затоа што мора да се сплотиш всушност со оние кои што настапуваш. Се разбира, ако си солист, е може би до некој степени полесно, затоа што целото внимание, целата, како да кажам, обавеза која што ја имаш, нели, и так, концентрација, сега ја делиш со неколку личности, што так, е нели по-тешко да се сплоти, но секако е многу добро искуство и се радувам кога имам такви можности да соработувам со моите соученици и навистина тоа е прекрасно искуство. Како се прави изборот, Миланка? Ете, конкретно да влезете вие да бидете тој камерен состав кој што ќе учествува на овој натпревар. Морам да се заблагодарам на нашата менторка, професорката Александра Коцевска, која што не одбра и не спои всушност како состав, мислејќи дека најдобро ќе ни одговарат гласовите на всушност улогите кои што ги имавме во самото дело. Исто така го избра и нашиот придружувач на пијано, корепетиторот Милош Спасик, девојките се Мила и Елена Петрушева. Така што многу ми беше мило што имав можност да настапам со нив. Колку време е потребно да се извежба, да кажам, солидно, за да може да се настапува на еден таков натпревар? Така, морам да кажам дека сите нели вложивме тоа да се оствари со тоа што останувавме и после часови, или тие што се наменети за камерна музика ги искористувавме максимално за да вежбе, се спои се, нели, за да вежбаме, па сме иделе од часови, нели, кога нешто сакаш да успе, мора да си едноставно насочен кон тоа, да има некои жртви тука, да, нели, но сепак се исплаќа се и многу е убаво кога работиш. И задоволство е, сакам да кажам, кога работиш со други личности како еден спој. Да, и веројатно кога сите тие личности, тој спој ќе профункционира, нели ќе успее, и ете на крајот ќе се докаже дека е успешна добитна комбинација, затоа што вие оттаму се вративте со она највисока специјална награда, која што е насловена лауреат. Така. Меѓутоа, и кое што ете, ние го имаме овде, гласи на Миланка Новеска. А исто така, овде може нашата камера да ви покаже. Ајде, Миланка, можеш ти да ни кажеш што е тоа? Ова е метроном. Да. Сакам лично да се заблагодарам до германската амбасада, заради так, тоа што не поддржа и како најдобра изведба на германски автор на тој надпревар, ни поклони метрономи на сите кои што учествувавме како камерен состав, така што сигурна сум дека ќе ми се најде и ќе го користам понатака. Сигурно е тоа еден убав гест од германската амбасада. Што изведувавте? Што беше толку, значи, важно за германската амбасада, нели? Мислам дека тие не го оценуваат само текстот кој што го пееме, така, туку оценуваат самата динамика, самата спонтанност кога ние настапуваме, зашто сепак нели не е се само само во текстот, туку и во стилот, германскиот стил, така, кој што се изведува на надпреварот. Јас се надевам дека малку им појаснавме на нашите гледачи како одат тие работи, нели, како функционира сето тоа од почетокот, од подготвувањето, ете, до крајот, дури, ете, до добивањето на овие награди. Имаме, тука ти ни донесе уште многу дипломи, така, кои што, да, ќе ги кажеме, ќе ги покажеме на нашите гледачи малку подоцна, меѓутоа сега. Сакала повторно те навратам во твоето детство, во миговите кога, ете, почна да пееш, така, знам дека си почнала да пееш од многу мала возраст, мислам, да, децата нели пеат, сакаат да пеат од мали нозе, да, меѓутоа има пеење и пеење. Ете, Миланка може би пеела детски песнички, меѓутоа повеќе сакала да опера, пее опера. Да. И тоа, да, е малку, мислам, чудно, нели? Да. Интересно. Па ако може сега се навратиме на таа колку, 5-годишна возраст? 5-годишна возраст, да. Да. Да се надоврзам на вашиот разговор, навистина има една мала анекдота.
Затоа што кога сум била мала, толку сум сакала да пеам опера, што кога сум ме пријавиле моите на аудиција за Златно славеќе, кога сум отишла таму, не сум сакала да пеам детски песни. Никако. Никако. Кога ме прашувале да испеам некоја детска песна, јас сум им укажала дека всушност не знам ни една детска песна и дека ако сакат, би пеела само опера таму. Кој било одговорот? Што се случило понатака? Одговорот бил дека не им требаат класичен мал детски вокал. И потоа следува години кога ја слушав конкретно детска музика, па потоа и настапував на Златно славеќе со прекрасна песна која што ми беше доделена. Но сакам да кажам во овој... Научи да пееш детски во меѓувреме. Да. Сакам да кажам во овој период околу 5-6 годинки на вистина не бев заинтересирана за ништо друго освен за операта. Како се јавува ете тоа чувство кај едно толку мало дете? Значи како се јавува љубовта конкретно кон операта? Така. Обично во тие години децата не да не сакат, него може би мислам дека се и одбивни кон операската музика, веројатно, дека не ја разбираат, не ја доживуваат. Меѓутоа, ето како конкретно ти, дали имаше некој момент што го поткрена, да речам, тој талент кон и желба да се слуша ете таа музика? Мајка ми од секогаш слушала и сакала класична музика. Да. Ми пуштала класична музика уште кога сум била многу малечка, но сепак желбата се разгори во мене за оперско пеење кога јас добив CD со класична музика и соло песни од пејани од светски познати оперски пејачи. И слушајќи го тоа CD, всушност јас се влюбив во операта, начинот на кој се пее, тие прекрасни мелодии кои што за мене беа фасцинантни. Кој што не ги разбираше, може би, јазикот, да, или тоа ги доживуваше музички. Така, јазикот нормално и почнав да ги имитирам воедно. Така. Да се обидувам истата мелодиска линија да ја пеам, со што се докаже дека имам мелодиска меморија и можам да ги изведам точно како што се, например, наведени мелодиските линии, но текстот се разбира дека француски, да потенцирам, беше така. Француска, дека тоа време не знаев јас. Да го пеам тој јазик, така што ги пеев со некои мимики, со некои пробував да имитирам всушност како изговараат тие. Меѓутоа мелодиската линија беше она што беше всушност и фасцинантно едно мало дете да пее на тој начин. Како сега се одиграше понатака приказната? Оваа љубов, значи кон операта, како прерасна во нешто конкретно? Имаше ли тука некои актери во смисла кој што ти помогна да испливаш на површина? Така, мајка ми е пријателка со големата оперска звезда Милка Евтимова. И ние бевме на гости кај незе, не покани на ручек. И кога отидовме, јас се уште зборуваме, значи за времето кога имав 5 години. Да. Петгодишната Миланка оди на ручек, да? Да, и почнавме да ручаме. И ми се представи, нели, оперската звезда, вика, јас сум оперска пеачка, слушнав дека ти сакаш исто така да пееш опери. И јас пристапив со ставот дека да, јас ќе бидам оперска пеачка. И ме запраша, како планираш, ти си толку малечка, треба уште многу работа за да станеш оперска пеачка. И јас тогаш бев, ако сакате, ќе ви отпеам нешто. И со задоволство ми дозволи да се представам, да го кажам тоа што го знам. И кога почнав да пеам, толку се фасцинира што, вика, не сум слушнала толкаво детенце такви работи да може да достигне со својот глас. Вика, никако сега да не пееш толку многу, затоа што може да, нели, да се оштети гласот, пошто ептен мала, обично се почнува со пеењето подоцна од сите други инструменти. Така што се запишав прво на нејзина иницијатива во основно музичко училиште во Охрид, тука, да, во Охрид, Методи Патче, да. Методи Патче, во класата на професорката Ана Буловска по клавир. Така. И така започна всушност моето школување во музички план. Значи Милка Евтимова беше фасцинирана од она што го слушна. Да. Од малата Миланка Новеска, меѓутоа во меѓувреме вашето пријателство и приватно и службено продолжи. Така. Што се случи понатака? Имаше еден момент кога ти беше заедно на сцена со големиот и познат Борис Трајанов. Така. Како се случи тоа? Всушност, не поканија на емисија која на Дзвон, нели? Јас се гледав, извини, она емисија со на Дзвон, каде што ти
колку имаше, 6-7 годинки веројатно? Или... 7-8 тука негде. Да, бидејќи веќе свиреше на клавир, сигурно си почнала да одиш во музичко, да, во музичко училиште. Ти свириш на клавир. Так. И после тоа, тука, значи, ја покануваат и Милка Ефтимова. Так. Таа доаѓа и ти тука разговараш со неа, нели? Баш убаво е, те свириш и на клавир, разговараш со неа за желбата твоја да бидеш оперска пејачка. И сега тоа, како што јас го гледав, го гледа и, нели, Борис Трајанов. Борис Трајанов, професорот Борис Трајанов. Так. Исто така ја изведив таа истата арија која што ја испеав и на професорката Милка Ефтимова. И всушност тој кога ме видел на телевизија, ме заприметил, ме запоменал и кога случајно се сретнавме летото после тоа, ми пристапи и ми понуди со него улога. Јас да ја глумам Церлина воедно, а тој да биде Дон Жуан. Так. И ме покани на дует на неговата 20 годишнина од кариера. Концертот се одржуваше во универзална сала со придружба на Македонската филхармонија. Так. Така што јас морам да напоменам дека може би и не бев свесна за големината која што... Сакав да те прашам за чувството, да. Во тој момент, веројатно, не беше свесна меѓутоа. Да, не бев свесна заради тоа што, нели, кога ми кажа дека е оперски пејач, единствено нешто што ми беше на памет е дека би било супер за тоа што јас еден ден ќе станам оперска пејачка. Да. Така, и тоа беше навистина едно големо искуство за тебе сепак. Да. Така не е мала работа. Редко да се... Ретко кога се пружи таква шанса, нели, на так. Толку малечко детенце. А од денешна дистанца? Како денешна... размислуваш кога ќе помислиш на тоа? Може би денеска би имала повеќе трема, така поради одговорността, отколку тогаш, кога беше помала? Или... Малечко детенце, нормално. Моите дури не знае што да очекуваат од мене, да бидам искрена. Затоа што, нели, малечко детенце, па може да се случи се и се што, но големата доверба на професорот Борис Трајанов ми влеа мене, самиот негов пристап кон мене, која што бев толку малечко детенце и не знаев ништо за сцената и за оперското пеење, ми внесе топлина и доверба и едноставно јас уживав кога настапував со него. Веројатно уште повеќе ја поттикна таа твоја желба, или кога веќе го доживеа сето тоа и на сцена и во живо и всушност исто такво едно име како што е, како што велиш, професорот. Да. Борис Трајанов. Миланка, кажавме, патот на твојот успех започнува, нели, како многу мала, меѓутоа конкретно, да речам сега и едукацијата на тоа поле започнува со запишувањето во нижето музичко училиште Методи Паче во класата на Ана Булоска. Тука сега ти свириш клавир. Да. Што се случува во меѓувреме со гласот? Во меѓувреме, нели, се уште не би кажала дека има мутации, пошто тие се случува околу 7-8 одделение, би кажала, так. Но и сепак не можам да кажам дека се завршени конкретно, затоа што гласот се развива дури до 21 година, па може и понатаму во зависност од, нели, човекот. Се е индивидуално. Да, так, да. Да, зависи од развојот. Но имав некои настапи, кои што веќе ги напоменавме. Имав чест да настапувам исто и со синтезис на некој настап. Имав и исто настапи на новогодишни концерти. Така и некој, да. Со мандолинскиот оркестар, например, во придужба која што го водеше тогаш Рамадан Шукри. Исто така, нели, со Борис Трајанов, со перската пеачка Милка Ефтимова, например, на Ману, доделувањата на наградите Мајка Тереза. Така што детството морам да кажам дека ми беше едно не секојдневно, но многу често патување до Скопје и назад, но тоа за моите и за мене представуваше големо задоволство, затоа што, нели, после се тој пат кога ќе излезав на сцена се чувствував прекрасно и тоа ме исполнуваше. Така да сакам да им се заблагодарам и за моите родители за тоа што се вложиле и цел живот се посветени на тоа јас да успеам и да ми пружат се што можат без разлика што ќе кошта. Меѓутоа, јас морам да ти кажам дека е огромна гордост за еден родител, така, да има дете кое што, ете, како тебе во случај се остварува, значи, и во својата желба, сепак задачата на родителот е таа, да им помогнеме на нашите деца да бидат успешни, а ти тоа го враќаш на најдобар можен начин. Благодарам. Така и да продолжиш. Веројатно, настапите се толку, да речам сега, не безбројни, меѓутоа во голем број,
што може би ете некој не може да се сеќаваш на сите, меѓутоа лично ете тебе како на Миланка Новеска, кој ти е драг настап, да речам? Да ви кажам, сите настапи значи, представуваат посебно чувство на задоволство. Затоа што со сите луѓе кои што сум имала можност да настапувам, сите се прекрасна приказна секој за себе си, но сите се многу мили личности, воедно многу големи личности. Така што, но воедно морам да напоменам дека се всушности многу едноставни. Нели, секогаш ни е познато дека големината е всушност едноставна. Едноставноста и многу се пружиле, например, себи дале од себе за јас како што бев, нели, малечко детенце, да се чувствувам убаво, да ми направат по некоја смешка, да, нели, да настапуваме заедно, да направат да се чувствувам убаво, така што има многу настапи кои што ми се мили. И не можеш да издвоиш ниту еден. Так. Добро. Значи, те третира сепак како дел, да речам сега, од нивното семејство, зборувам за сите тие настапи каде што си била, а истите за тебе биле од голема сега помош, условно речено, и придонесле за твоето искуство, кое што за годините е навистина огромно и многу значи. И сега настапуваш исто така и на хуманитарни манифестации. Так. Последно настапуваше скоро сега пред известно време, подсетиме на хуманитарниот концерт. Така, најчесто настапувам на манифестација од Црвениот крст. Така, Црвениот крст. Така, ме повикува најчесто тетка ми Анета Јовановска. Анета Јовановска, да, ја поздравуваме. Ја поздравуваме многу. Така. Така, така што од секогаш ми е задоволство и голема чест да настапувам на такви манифестации хуманитарни од, нели, од Црвениот крст и од други, нели, хуманитарни организации. Секогаш се чувствувам убаво кога знам дека на некого помагам. И так, тоа чувство едноставно не може да се опише, само може да се почувствува. Не само што помагаш, туку правиш и другите да се чувствуваат убаво со твојата изведба, за твојата интерпретација, нели? А за тоа си и, како што кажав на почетокот на емисијата, често пати и наградувана. Јас сега би сакала овде, само накратко ова еден дел од твоите награди, така, имаш многу. Првата диплома е исто од лауреатот, кој така, што е добиена. Меѓународниот, значи, ако може вака сега и на камера ќе ги покажуваме. Накратко, Миланка ќе ни каже збор два, значи, за тие дипломи, признанија, награди, благодарници. Да. Така? Ова е, значи, она што го кажавме за Кавадарци. Тоа е благодарница Арко. За настапот, да, за настапот на, нели, Арко Гудачки од Камерен, со Арко Гудачки од Камерен Оркестар во Македонската опера и балет. За кој што исто така кажавме збор два. Е, сега имаме една белградска диплома. Така. Тоа тука настапував како солист, нели, како соло пејач и бев наградена со прва награда меѓународна, а надпреварот се одржуваше во Белград. Во конкуренција од колку се сеќаваш ли, Миланка? Не се сеќавам, но знам дека ова е конкретно за соло пење. За соло пење конкретно, да. И како солисти настапуваме со корепетитор кој што, нели, не придружува. За да се дознае, нели, хармонската придружба. И сега ова е во да речам сега некаква организација од школото, од училиштето или ти сега се пријавуваш сама како? Так. Така. Најчесто имаме поддршка од нашата професорка. Така? Александра Куцевска. И таа најчесто ни предлага, ни кажува каде има надпревари, каде би можеле да се организираме. Да, најчесто се организираме, например, неколку ученици, кои што заеднички превоз организираме и одиме таму, настапуваме. Тоа е на ваш трошок? На наш трошок, нормално, зависи дали ќе останиме еден ден, два дена, како ќе се договориме. Зошто може би некогаш, кога имаш голема награда, мораш да останеш и другиот ден. Заради доделувањето. Така, заради доделувањето, да. Па има и коктели, различни манифестации кои што се одржуваат. Така што бевме, значи, на наша иницијатива. Така, во секој случај се исплати и на ваша иницијатива. Сега може би било добро да е поинако, меѓутоа е 50 државен надпревар на ученици и студенти. Така, тоа се одржува во Скопје.
и исто бев наградена со прва награда по солопење. Так, прва награда. Повторно диплома со прва награда. Ова е? Исто солопење, но само нели друга година која што се одржувал во Скопје. Сега вака овде приметуваме дека солопењето ти лежи повеќе и подобро се чувствуваш кога пееш сама или ова камерното како пред малку што разговарав. Или нема разлика за тебе? За мене искрено има разлика, но се си има свои доблести и свои задоволства кои што се поразлични едното од другото. Така што сакав би сакала, не можеш да споредиш да кажеш кое е подобро, но сепак би сакала нели како во камерни состави да настапувам, а и како солист. Што се сосема различни искуства. Значи, овде не можам да те натерам да кажеш дека едното повеќе го сакаш од другото. Да, никако. Добро. Ово исто е ова за прво. Тоа е од Езерски бисери, исто прва струга, награда. Да. Класичен вокал. Така. Тука веројатно има сега термини што доколку сакаш можеме и да ги објасниме или? Така, тука бев помалечка, не бев се уште запишана во средното музичко училиште и затоа како категорија класичен вокал бев наградена со прва награда на надпреварот во Струга. Така. Ова е диплома исто така. Повторно прва награда? Так, по солопење, значи исто во Скопје. Так. Државен надпревар. Ова се наназад од колку години сега? Овие се гледам, да. Почесто од средношколските деновите најчесто. Так, ти си која година сега? Сега сум четврта година, последна завршуваш. Так. Така. Ќе поразговараме сега малку и за тоа. Овие се значи од почетокот да речеме повеќето дипломи од запишувањето во средното. Тука исто со истиот состав настапував и земавме прва награда тогаш на нели меѓународниот натпревар во Кавадарци. Кога минатата го 2012. Не, 2012-та, така што ете. Ете една за една всушност така први награди. Браво. Сертификат за најдобар музички талент. Така, ова беше МАСУМ, организација во која учествуваат ученици од сите градови. И како представник на моето училиште бев избрана за да отидам и да го представам. Се представив со две композиции, со придружба на ученици исто нели, од музичко-балетскиот центар Илија Николовски Луј. И би беше голема чест да бидам наградена како на сертификат за најдобар музички талент на тој надпревар. Отлично. И ова што го имам сега во рацете, а нашите гледачи го гледаат, е повторно прва награда, нели? Така, ова е во Аранджеловац, исто, значи меѓународен надпревар кој што се одржуваше во Аранджеловац. Ми беше многу голема чест да настапувам таму и исто земав прва награда. Миланка, овде сите овие дипломи, благодарници, односно наградите се сите први. Имаш ли дома уште такви признанија? Имам. И дипломи? Да, да, имам уште неколку, но сметав дека овие се најважни од цели, па затоа ги одвој. Так. Имаме сега уште да поразговараме на тема што понатака, бидејќи кажа дека си четврта година, завршуваш, значи мора да се мисли што понатака. Да. Имаш сега за сега две опции, додуши немаш многу време за мислење. Што е, колку време ти остана да одлучиш уште? Е, па се чекаат приемни, мислам, во Романија се уште ми предстои приемниот испит, за Данска чекам резултати. Значи сега се во игра Романија и Данска. Да. Ти беше и во Романија и во Данска. Така. Кои се твоите искуства сега од двете тие земји каде што би можела да го продолжиш своето факултетско? Так, да кажам дека двете се многу квалитетни како прво, затоа што нели важно е кога веќе си свесен за што поседуваш, да си свесен и дали е добар квалитет од каде што одиш, не само да речеме дека ќе отидеш негде надвор од државата, па нели се ќе биде поред, мора да се разгледат професорите, да се виде квалитетот, дали добро работат. Тука се консултирав и со некои мои соработници, пријатели, во едно што многу ги почитувам и го ценам нивното мислење. Така што ќе видиме, значи, за каде и да ме примат, ќе ми биде огромна чест, која што, затоа што двете се многу престижни училишта. И што значи не би жалела, например, ако ме примат на едното, па едно место да сакам повеќе и така. Значи, двете места се добри, како да е. Кој фактор ќе одлучи на крај?
кој ќе го избереш? Така, според тебе. Заради тоа што најпрво аплицира во Данска, резултатите би ги имала на крајот на така пролета, негде април месец, така нешто. Така што ако би ме примиле во Данска, би се насочила и канализирала сите мисли кон таму. А евентуално ако не успеам таму, ќе се обидам нели и Романија. Така. Каде што се уште ми престои приемен испит и сето тоа, така што ќе видиме, значи се е релативна работа. Сега за сега да. Не се знае. Така, сега за сега се тие две опции, меѓутоа лично тебе која земја повеќе ти се допадна и тебе, дека беше и таму, така имаше можност. Да. Сега разговараме онака. Да. Која ти остави повеќе впечаток? Данска или Романија? Тешко е да одлучам, најискрено затоа што двете се прекрасни држави со многу голем квалитет. Така што не знам кој би го одвоила. Многу ми беше мило што запознав многу добри и квалитетни оперски пеачи и луѓе кои што би се радувала со целото свое срце ако би можела да соработувам понатака и ако бидам примена, и ако ми се укаже можност да отидам таму и да изучувам. Навистина, би ми било големо задоволство, а не мака секој ден да станувам и да одам на факултет. Така ти во секој случај го имаш твојот талент, на добар пат си и да го едуцираш својот глас и понатака. И дефинитивно остануваме на патот на оперска пеачка? Да, дефинитивно. Така, од 5 години до сега, па до да. Секогаш на колку понатака. Треба, Миланка, да се оствари ете тој сон? Поточно да се стане професионален, да речеме сега, во делот на едукацијата. Така. Дали е потребно само да се заврши тој факултет? Како понатак? Како се гледаш ти себе сите понатака по завршувањето на факултетот било каде? Така. Да ви кажам, во право зависи од тоа колку гласот ќе се едуцира, колку гласот ќе напредне и ќе, да кажам, стане по-сериозен и нели со самите промени кои што може да настанат во гласот, така, да се стабилизира. Да, мутациите, па треба да се стабилизира гласот, да се одреди кој глас сум конкретно, за да знам што понатаму би пеела, иако сметам дека би ми одговарале од најпрво некои лирски улоги кои што би ги пеела, лирски во смисла да не се многу напрегнати и да се по-лайт, ете така би можела да објаснам за гледачите. Така, разбереме, веројатно. Да, да. Како по некои детски улоги такви, затоа што јас сепак би завршила по-млада, да речеме, на 20 и некоја година, пошто сега имам 17, ако би завршила факултет, би имала 20 и некоја, ево и специализација ако би зела, сепак ќе бидам многу млада и не би се форсирала за некои улоги како што се Вагнер, кои што бараат маса, кои што бараат така, тежина во улогите. Дојде, да, секако, нели? Да, да, ќе се дојде, но би почнала со такви полесни, по игриви, по исполнати со колоратури, лајт мотиви, так. Така на том. Што значи тоа сега, каде се гледаш ти на некоја сцена? Се надевам, како и секој сон на нели млад соло пејач, се надевам дека ќе успеам да се вработам понатака во оперска куќа, па да можам да си го исполнам својот сон, што воедно вклучува и драма, освен самото пење. Така. Така што мислам дека би било добро ако би изучувала и некои драмски елементи кои што би ми помогнале поубаво да се изразам на сцена и да можам не само да го испеам, туку да го доловам и за публиката. Значи, комплетно во пакет да се биде така еден добар професионалец на сцена. Да. Јас ти посакувам многу успех, на вистина. Благодарам. Талентот си го имаш, колку што гледаме, ја имаш и амбицијата и желбата, а оние кои што се упорни знаат што сакаат многу често, најчесто стигнуваат до успеха. Благодарам. Има ли, Миланка, нешто за крај што јас не те прашав, а ти би сакала да, ете, да ни кажеш? Би кажала, например, би посочила кон гледачите дека навистина вреди да се има цел во животот, затоа што тогаш е поголема мотивацијата и работата секогаш се исплаќа, така што нека вложуваат колку што е можно повеќе труд. Како прво, нека го сака тоа што го прават, затоа што само тогаш ќе се чувствуваат исполнети и на другите ќе им пружат таков печаток. Точно. Така што нека не се плашат да дадат се од себе и да се трудат, затоа што навистина некои трудови се исплаќаат на крај. Точно така, ова би можела да биде и навистина добра порака.
особено од тебе, те како компетентна личност, да кажам, која што е на добар пат да го достигне својот успех, да го оствари својот сон, до сите оние млади таленти во нашиот град конкретно, кои што на среќа ги има. Да. Нели? Да, сакам да посочам дека нашиот град, во нашиот град има навистина многу талентирани деца за кои сум слушала, ете и по медиуми, кои сум ги познавала лично, особено за музички. Особено за музички, да, музички талентирани, така што навистина нашиот град е исполнет со такви многу големи таленти. И кои што треба ете да има добар пример, а во тебе ќе го имаат, ако ништо друго како наша сограѓанка. Така. Така. И затоа ние ќе те поканиме и друг пат, кога ќе дојдеш да ни раскажуваш за твоите успеси, со кои што не само твоите родители, значи те уверувам, туку и сите ние се гордееме. Благодарам. Се најубаво, Миланка, ти посакувам, до некоја следна средба. Така, ви благодарам, се гледаме друг пат. Омилените кафулиња на славните писатели. Ова не се кафулиња, каде што можете намира да седнете и да си читате книга. Но, ако веќе сте љубител на литературата, ќе сакате да ги посетите. Причината е тоа што тие во минатото биле посетувани од разни славни писатели, а нивниот дух се уште и ден денес се чувствува там. Со урбаниот сонувач ќе видиме кои се тие кафулиња. Eagle and Child во Оксфорд. J.R.R. Tolkien и K.L. Lewis се две од многуте познати имиња кои го посетувале овој паб. Тие биле дел од една писателска група наречена Inklings, која долги години се среќавала овде со цел да си дадат објективна критика на своите се уште недовршени дела. Тој дел од Eagle and Child денес е украсен со врамени фотографии кои гордо зборуваат за она што се случувало во тоа време. Везувио кафе во Сан Франциско. На времето, тука на пијачка, доаѓале Джек Керуак, Алан Гинсберг и Нил Кесиди. Од другата страна на улицата има голема книжарница. А локалот денес служи како споменик на уметноста, на джезот, поезијата и генерално на креативниот начин на живење. White Horse Tavern во Нью Йорк. Велшкиот поет Дилан Томас е најмаркантното име во историјата на ова кафуле, затоа што по 18 испиени пијачки излегол оттаму и колабирал на тротоарот. Затоа ова место е познато и како кафулето на последната пијачка на Дилан Томас. Покрај него, во минатото тука, навраќали и Норман Майлер, Анаис Нин и Джеймс Болдвин. Ел Флоридита во Хавана. Ернест Хемингвеј, кој живеел во Куба цели 20 години, ова му било омилено место за пиење на омилениот студент Дайкири. Тој помогнал да се популаризира ова место, а особено нивните коктели. Отел Флоридита му возвратиле со бронзена статуа во неговата природна големина, која седи на шанкот и ги враќа посетителите назад во времето кога славниот боем бил присутен тука. Сервесерија Алемана во Мадрид. Хемингвеј бил голем љубител на алкохолот, па кога навраќал во Мадрид, секогаш седнувал на неговата омилена маса во пивницата Сервесерија Алемана, која подоцна ја споменали во романот «Сонцето повторно изгрева». Денес посетителите можат да седнат на истата таа маса. Барот Карусел во хотелот Монтелеоне во Нью Орлеанс. Во овој бар гостувале толку многу книжевници, што веќе се смета како еден вид свето место за љубителите на литературата. Труман Капоте во неколку наврати споменувал дури дека е бил роден во овој хотел. Покрај него, ова место било посетувано и од Тениси Уилјамс, Уилјам Фокнер и, се разбира, Ернест Хемингвеј. Кенедис бар во Даблин. Славните ирски писатели како Джеймс Джојс, Оскар Уайлд и Семјуел Бекет често поминувале време во Кенедис,
кога бил млад, Оскар Вајлд дури работел овде еден известен период. Old Town Bar and Restaurant во Њујорк. Многу писатели го одбрале овај локал не само како место за да се напијат, туку и за забавите посветени на промоциите на нивните книги. Најчесто гости биле Ник Хорнби, Фрэнк Маккорт, Шеймас Хини, Питер Хемел и Били Колинс. Le Dumago во Париз. Le Dumago е главното собиралиште на писателите, поетите, уметниците и сите други интелектуалци кои во одреден момент се наоѓале во Париз. Симон де Бовуар, Албер Ками, Жан-Пол Сартер и повторно Ернест Хемингвеј се само неколкумина од имињата кои овде навраќале да дискутираат со своите колеги додека ја држат чашката во рака. Поради тоа, денеска е препосетен од туристи. Red Key Tavern во Индијанаполис. Red Key бил отворен од страна на ветеран од Првата светска војна и воен затвореник, кој што своето кафуле го украсил со авиони кои висат на таванот. Тоа било умиленото место на Курт Вонегат, кој овде доаѓал дури и да ги пишува своите дела додека на масата му стои чаша со пијалок. Антико кафе Греко во Рим. Ова е најстарото кафуле во Рим и второто најстаро во цела Италија. Мери Шели и нејзините современици го направиле мека за уметниците кога почнале да доаѓаат овде за да разменат идеи со Шолја Капучино. Антико кафе Греко било често посетувано и од Ханс Кристијан Андерсен, Хенри Ибзен, Чарлс Дикенс, Лорд Байрон и многу други. И денес успева да ги привлече римските интелектуалци. La Rotonde во Париз. Хемингвеј бил присутен во секое боемско кафуле во светот, а La Rotonde не е исклучок. И ова кафуле му е споменато во Сонцето повторно изгрева. Покрај него, тука поминале и Т.С. Елиот, Фрэнсис Скот Фицджералд и Гертруда Штајн. Со урбаниот сонувач кој што се надевам ви се допадна, го завршуваме и ова издание на Нов ден. Ви благодарам што бевте со нас и благодарам на нашите драги пријатели од Арс Нова Студио, кои што се погрижија за мојот изглед. Се разбира, ви посакувам се најубаво до следниот вторник, кога што ќе се дружиме повторно во 17 часот и 30 минути. Пријатна вечер!